Тимови на Специјалното јавно обвинителство извршија претрес во повеќе компании поврзани со бизнисменот Орце Камчев во Скопје и неколку други градови. Предистражната постапка наречена Империја опфаќа 12 лица, а петмина биле приведени. Сите се товарат за сторени кривични дела, злосторничко здружување, оштетување или повластување на доверители. СЈО, како и во претходните случаи, не почитувајќи ја презумпцијата на невиност, ги објави имињата на сите инволвирани во истрагата, меѓу кои се и мајката и сестрата на Камчев, како и Сашо Мијалков. Оттаму најавуваат проширување на истрагата кон нови лица и нови кривични дела. Во текот на предистражната постапка обезбедени се доволно докази од кои произлезе основано сомнение дека во периодот од 2002 до 2013 година осомничените кривичните дела за кои се товарат ги сториле лично и преку правни лица кои биле или се во нивна собственост. Специјалното јавно обвинителство од 6 часот утринава вршеше претрес во Орка Холдинг, компанијата на бизнисменот Орце Камчев. Во соработка со МВР беа извршени 12 претреси и лишени се од слобода пет осомничени лица, кои во текот на денот ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка и за кои ќе бидат побарани мерки за обезбедување присуство. Камчев преку пишано соопштение изјави дека сите негови компании се отворени за соработка со сите државни институции, вклучително и со Специјалното јавно обвинителство, во интерес на одржување квалитетна бизнис клима. Тој вели дека неговите компании работат во согласност со позитивните законски прописи и очекува брзо отстранување на било каков сомнеж околу нивното работење.